Дали сте знаеле дека на светско ниво, во првите 17 години од овој нов милениум, се намалила невработеноста за онолку вработувања колку што отприлика има жители Велика Британија? А пак во наредните 13 години, вклучувајќи ги и овие изминати три, заклучно со 2030 година, ќе бидат потребни онолку вработувања колку што отприлика има жители сега Европската Унија, вклучувајќи ја и Велика Британија. Родовиот јаз е 23%. Значи, мажите се поплатени од жените за иста работа. А ќе ни требаат уште цели 68 години за овој родов јаз да исчезне. Целите за одржлив развој се повик за акција на сите земји во светот. Тие промовираат просперитет и развој. Денеска ќе говорам за цел број осум: економски раст и пристојна работа за сите. Треба сите заедно, согласно оваа цел, до 2030 година да постигнеме продуктивни вработувања и на жени, и на мажи, и на млади, и на лица со попреченост. До следната 2020 година треба да постигнеме сите млади да бидат во процесот на вработување или пак да имаат завршена некоја обука со соодветни вештини. Да ги поддржиме сите финансиски институции да обезбедуваат поголем број на средства за иновации и за претприемништво. До 2030 година да ги заштитиме работничките права, сите да имаат пристојна работа. Јас сум дел од Global Shapers Скопје Hub. Јас придонесувам така што поддржувам личен развој. Мотивирам и тренирам поединци и групи низ спектар на животни вештини и техники да продолжат со насмевка. А ти? Ти што правиш? Сподели го ова видео и приклучи се во борбата за подобрување на светот во кој живееме.